ти и татко ти си возите по автопат и едноставно ве прегази камион, еве така да кажам. Да, да. Мислам, среќа што сме живи. Секако, но у кратки црти бевме во Америка, во Пенсилванија, одевме да се видиме со роднините. Татко ми возеше, јас до него, у колата на брат ми, и ја малце подзаспав. И у еден момент само се будам и татко ми држи воланот, нешто ми се дере и ние сме у ротација. Фактички што се случи, камионот нас не удри позади од левата страна, тоа не повлече кон, односно под камионот и тркалата ја прегазија предната, односно го прегазија предниот браник од лева страна. Луѓето што беа позади, што ја видоа целата случка, први ни кажа дека шоферот шантрал лево десно некои 2-3 минути. Они меѓусебно, не ги знаевме, отпосле ги упознавме, они меѓусебно си имаа кажано: "Овој лудаков ќе убие некој."